Бугарија ја поддржува евроинтеграцијата, но и натаму стои цврсто на своите услови. Министерката Захариева потврди дека Софија е подготвена да ја превземе одговорноста за блокадата на Македонија, но посочи дека и Скопје треба да го стори тоа. Захариева директно ја прозва македонската страна дека се обидува да ги заобиколи точките од договорот кои според неа ги даваат гаранциите за решение на отворените прашања, при тоа обвини дека во последните месеци кулминирал говорот на омраза. Нашите услови не се сменете од многу, од повеќе години. Јас се, за мене ме чуди дека тоа изгледа, дека е нешто ново за вас. Се обидуваме да водиме интензивни преговори. Јас повеќе слушам што не треба да се направи, а не што ќе се направи. Советот беше одложен за последна недела, може би, поинтензивно Скопје да го користи ова време. Шефот на германската дипломатија Хајко Мас не одговори директно дали Берлин ќе го смета за личен неуспех евентуалното вето и дали барањето бугарски корени за македонскиот јазик ќе ги ревидира европските фундаменти како услов за проширувањето, но Мас изјави дека се надева од и двете земји ќе најдат решение за билатералните прашања. These questions can only be solved by the two countries involved, and we will continue to work very hard, but we cannot take any decisions. Многу сме блиску за да не успееме да најдеме решение, изјави министерот Османи по денешниот состанок на шефовите на дипломатиите во рамки на заедничкото копредседавање со берлинскиот процес. Османи повтори дека е оптимист, но и тоа дека не е тајна, дека се уште стојат предизвиците околу заедничкото усогласување на преговарачката рамка и што таа треба да содржи. Треба да се држиме на рамката и на инструментите кои што ги има предвидено договорот за добрососедски односи, кој што определи создавање на комисија со цел да се најдат заеднички точки на обележување на историски настани и историски личности. Јас сум охрабрен од последните изјави на Република Бугарија по однос на правото на самоопределување. Клучниот момент за пристапните преговори се очекува утре од самитот на Берлинскиот процес во Софија, на кој премиерот Заев очекува да биде испратена пораката за отворање на првите поглавја. Покрај Заев и Борисов, на состанокот ќе се вклучи германската канцеларка Ангела Меркел.